ролован пилешки стек со спаенки фета сирење и као гарнир свежа тиквица со шери патлиџанчиње. Потребни состојки за денешното главно јадење се: спаенк, пилешки стек околу 250 до 300 грама, фета сирење, шери патлиџанчиња, тиквица млада зелена, сенф, сол, бибер од зачини, вегета и течна павлака. Пилешкиот стек го отвараме. Го отвараме по ширина и на даска за чукање ќе распостелеме фолија прозирна. Во случај ако немате дома фолија прозирна, може да го направите тоа со кеса најлонска, најобична. Распостелеме фолијата. Едно парче за одоздола и едно парче за одозгора. Значи, при чукањето на месото никогаш не чукаме право одозгора. Може да кудриме право одозгора, месото може да го скинеме. Секогаш даваме правец на чукањето на месото, како у случај даваме правец на десно, за да го расшириме месото на десно. И даваме правец надоле, за да го расшириме месото надоле. Откако месото убаво ќе го исчукаме, ја вадиме горната фолија. И следува постапката за чинување на месото. Месото ќе го зачинеме во случај со малце мешан зачин. Значи зачинот секогаш иде од внатрешната страна на месото. Поради тоа што ако ние го испржиме во тава, ќе изгори зачинот и нема да добиеме ни вкус, ни ништо. Малце црн бибер. И место ќе го премачкаме со сенф. Како сме го премачкале место со сенф, ќе земеме свеж спањак, поставиме по должина на месото. Спањакот нема потреба да се обарува, поради тоа што спањакот кога ќе се свари у вода, он ги губи сите здрави минерали, витамини, железо, све излегува во водата, така да голема грешка ќе направиме ако го обариме предходно и го ставиме внатре. Така да спањак, знаеме, зеленчук, може и свеж да се јаде, не мора да се обарува. Он ќе се добие температура и самиот ќе се собари внатре. Поставуваме спањак листови. Земаме фета сирење и редиме по должина на месото. Значи, не редиме до крајот на парчето месо, поради тоа што мораме ние да го завиткаме во ролат, да ги споиме страните. И сега ќе кидеме со постапката виткање на месото. Место секогаш кога ќе ороловаме, мораме прво странично да почнеме да го виткаме, за да смесата внатре не ни истекува. Истото и со другата страна го правиме. Така да нашиот стек е веќе изролован, кидеме со постапката на панирање. Најпрвин стекот го валкаме во брашно. Значи, како што знаеме сите, брашно, јајца и презла се вика бечки начин или виенски начин, кажено. Така да ќе употребиме истите состојки ние, само во презлата ќе додадеме рендам кашкавал и веќе нема да се вика бечки начин, ќе се вика парма начин на поховање. Така да во самата презла ќе додадеме кашкавал и убаво ќе измешаме. Мораме сега убаво двете раце да ги употребиме, поради тоа што ни е месото поголемо. Идеме брашно. Јајца. И на крај завршуваме презла со кашкавал. Ја вклучуваме фритезата или тава со длабока маснотија на 180-200 степени.
Додека нашата фритеза се загреи, ние ќе идеме до следното приготвување на нашиот гарнир и нашиот сос. Избегаваме више да ставаме гарнир, компири, варени или компир-пире. Можеме да направиме многу поинтересни и повкусни гарнири, како во случајов ќе употребиме тиквица. Тиквицата предходно убаво ќе ја измиеме. Не мора тиквицата да се љупи, секогаш да знаете, поради тоа што тиквицата многу вкусна, сите витамини и минерали ги содржи во лишпата. Тиквицата ја сечеме на коцки. Доволно ќе ни биде пола тиквица и шери патлижен или шери домати. Шери доматите ги сечеме на половинки, а кои се многу мали, можеме и цели да ги ставиме. Остатокот од нашиот спаген ќе го потребиме за сос на пилешкото месо. Спаженот ситно ќе го исецкаме. На загреана тава ќе додаеме малце масло за јадење. Ставиме спаженот да се избланжира или да се издинста убаво да се запржи. Во другата тава ставиме исто на оган. Ќе додаеме маслиново масло. Убаво да се загрее. Почнеме со приготвување на гарнирот. Кога тавата убаво ќе се загрее, најпрво ќе ги ставиме тиквиците. Еме течна, неутрална павлака. На нејзе не и треба многу варење или многу вриење, така да ја зачинуваме убаво нејзе. Даваме мешан зачин, малку бибер и малку сол. Чим видиме дека сосот ни се згуснува, можеме да го тргнеме од оган. Нашиот сос е готов, може да го тргнеме на страна, така да преминуваме на приготвување на гарнирот. Чим тиквиците убаво ни се запржат, ќе ги додадеме шери патлижанчињата. Исто така и ова ќе зачиниме со сол, бибер, додаваме сув босилок, убаво тоа го мешаме и нашиот гарнир е приготвен. Кога ги приготвивме гарнирите и сосот, идеме со следи пржењето на пилешкиот стек во загреана маснотија. Не многу загреана, поради тоа што не дебел. Мораме на потивко малку да го испржиме по долго време, 10 минути, максимум. Дека нашиот стек се пржи, ние ќе идеме со сервирање на нашата чинија. Мислам дека нашиот стек е веќе испржен. Оставаме на чинија со салфетка да ги упие маснотиите. Преминуваме консервирање на пилешкиот стек. Стекот може да го исечеме на коси. Парчиња. Но предходно ќе ставиме подлога од сосот флорентин што го направивме на едната страна на чинијата.
и сервираме прчињата месо. Прчињата месо малце ќе нарендаме кашкавалче. Ќе оставиме и гарнирот што го приготвив. Така да тоа е тоа. Пријатен апетит!